Катастрофално невреме го зафати вчера селото Лажани во општина Долнени, при што се поплавени 50 куќи кои што се лоцирани по течението на селската река. Комплетно се уништени домови, угостителски објекти, продавници и помали производствени погони. Жителите со солзи велат дека штетите се 100%. Уништено им било се што печалеле целиот живот. Бараат помош и од општината и од државата. Велат среќа е што нема повредени или жртви. Беше страшно, опасно беше по животот луѓе, ова беше голема катастрофа. До сега ова е 55-6 години имам, не памтам ова ваква катастрофа да се накло овде. Во село Лажани, а ова е масакар, ова е катастрофа направена овде, голема штета не се направи. Е сега како ќе биде, што ќе биде, не знаеме. Не можеме ништо да спасиме, до позеве, се позна до каде водата, од соба ни изеде стварите, тоа е друга. Толку можам да решам. Штети имаме огромни. Цела куќа по кучина, све ни е упропастено, поплавено, однесено. Значи, нема ништо здраво. Од апарати немаме ништо останато. Од фрижидери, од електрика, ништо немаме. По кучини на све е однесено. Сето е поплавено 100%. Значи, немаме ништо здраво во куќите останато. Све што е можно да се искористи, се не е уништено. Сега како понатаму? Сами не знаеме како понатаму. Еве, чистиме, расчистуваме, ама не знаеме од кај да почнеме. Значи, катастрофа жива, не се деси за еден сад време. Жителите велат дека најголемиот проблем го гледаат во неисчистените канали кои што се полни со вегетација, но и со ѓубре и шут, која го фрлаат несовесни граѓани. Сето тоа не дозволувало проток на водата. Велат дека е потребно итно чистење на каналите и изградба на ново речно корито во Лажани, за да не се повторуваат вакви катастрофи. Во обилни дождови кои има, значи не и чистат канали, ве се затнати. Не ги чистат и ете ти ја поплават. Тесна, речиште, рекава е тесна, коритото е тесно и нема вода така да оди. Нема каде и в куќи. Нема никој не води грижа за народот. Само кој ќе дојди за гласање, тогаш не барат. Иначе никој ни не бара, ни не прашува. Беше стварно катастрофа, до сега такво нешто немам видено. Тука кај нас имаше многу вода, не можевме да си дојдеме до дома, тука да поминеме. Беше катастрофа и до сега вакво нешто не било. Трагедија, стварно трагедија. Зошто се случи ова? Па, не знам зошто, поради некои работи несредени тука или поради ѓубришта фрлани во реката и неисчистена реката. Колку време е неисчистен? Многу. Не знам ни сам. Не памтам кога последно е чисто. Граѓаните има несовесни што фрлаат ѓубре натре? Да би имат, не само граѓаните, сето е. Ама најпоише е што е обраснат канал. Не е исчистен никогаш, е со трева, е стеснет. Садење дрвја покрај реката и тоа треба да се строго и да се санкционира дрвјата во реките. Реката да се исчисти, канализацијата што е од цело село, требало прочистител да се направи, тоа нека видит институциите кои што се надлежни за тоа, кај е прочистителната, а средства се давени уште пред два градоначалници. Тоа пемпаси, тоа гуми, тоа све може да се сними и се гледа што имаме. Тоа не ни го донесел некој од Пакистан и Афганистан. Тоа граѓаните својот треба образ да го покажа со хигиена и со чистота. И од општина Долнени признаваа дека треба да се исчистат каналите, но за жал тие како локална самоуправа немале доволно пари за тоа. За да се изгради ново речно корито во Лажани и да се исчистат сите одводни канали, бараат помош од централната власт. Речното корито е главен проблем во населено место Лажани и лично како јас, како градоначалник, пред известен период имам аплицирано за изградба на речното корито, со тоа да му се стави крај на ваквиот начин, несакан начин на поплавување. Исто така, мора да имаме поддршка и од централната власт. Ние како локална самоуправа немаме доволно средства, ние сами да го направиме. Ќе бараме од сите надлежни органи да ни излезат во пресред. И не само во населено место Лажани, тука имаме во повеќе населени места, каде што имаме проблеми со водотекот, односно на речните корита. Денеска на терен е излезена општинска комисија за проценка на штета, а потоа сите граѓани кои што имаат штети, истите треба да ги пријават во општината. А локалните власти за тоа ќе барале финансиска помош од владата.